Значи правилна запирка и поради тоа не читаме здив х пред епејта, туку само епејта. Кога треба и над иста самогласка да се напише и спиритус и акцент, прво се пишува спиритусот, па десно од него, ако се работи за акут и за гравис, се пишува акцентот, а ако се работи за киркумфлекс, киркумфлексот се пишува озгора над спиритусот. Bainei eisto ploion. Значи, епејта hodzenotchemis bainei eisto ploion. Telos de ho kybernetes. Ho kybernetes. Kai hoi nautai. Гледате, nautai. Дифтонг ау, акцентиран, акцентот киркумфлекс е напишан над вториот дел од дифтонгот, ама го читаме на алфа, а, читаме nautai, а не nautai. Hoi, нормално, бидејќи ој дифтонгот е напишан горе со спиритус аспер, спиритусот го читаме како х. Hoi. Eis bainusin eisto ploion, to de ploion plei eis hion. En de hio ho rapsodos. Треба да кажеме дека рото, кога зборот започнува со ро, секогаш се пишува над рото, над ро, спиритус аспер, но не се чита. Ho rapsodos eis bainei. Епејта де plei to ploion eis euboian. Гледате, euboia, euboian. Започнува со дифтонгот еу, е и е, епсилон, хипсилон. И бидејќи е акцентиран, акцентот акут е напишан на вториот дел од дифтонгот, и бидејќи започнува зборот со дифтонг, мора да има и спиритус. Спиритусот, еве го, lenis, исто така се пишува над вториот дел од дифтонгот, но меѓутоа спиритусот е lenis, не е аспер и затоа не читаме, не му даваме вредност х, туку euboian. En de euboia eis bainei ho dikaiopolis, значи, en de euboia eis bainei ho dikaiopolis, точка. Telos de pros tas Athenas plei to ploion, kai pros ton Peiraia. Значи, Peiraia, внимаваме на акцентот. Акцентиран, Peiraia е акцентиран на првиот слог одназад. Не е Peiraia, не е Peiraia, туку Peiraia. Не е Peiraia, туку Peiraia. To men un ploion plei, hode dzenotchemis pros ten gen blepei. Un. Имаме дифтонг о, омикрон, хипсилон. Акцентирано е со киркумфлекс и бидејќи започнува зборчето со дифтонг, има и аспер, и спиритус. Аспер, значи правилна запирка и затоа не читаме х, туку ун, ун. Ќе внимаваме на знакот ни, да не го мешаме со знакот за хипсилон. Нито го читаме н. А хипсилонот, кога не е во дифтонг, го читаме и, а кога е во дифтонг, во овој случај го читаме у. Ti chora ho dzenotchemis. Да го погледнеме зборчето chora. Започнува со омикрон, значи бидејќи омикрон е самогласка, мора да има спиритус. А бидејќи ова зборче се изговара со здив х напред, спиритусот е аспер. Гледате, запирка свртена на десно. Акцентот е на првиот слог одназад и затоа е тоа тука и напишан над алфата, киркумфлекс. Иако во читањето ние не правиме разлика меѓу киркумфлексот и акутот, и читаме тонски, ударен акцент. И имаме една јота субскриптум, која што е напишана долу и не ја читаме. Значи, субскриптумот не го читаме. Chora. Ti chora ho dzenotchemis, ho dzenotchemis chora ten te Akropolin, kai ton Parthenona. Epeita de ho te Dikaiopolis, kai ho kybernetes, гледате kybernetes, хипсилон не е во дифтонг и го читаме и, ако сакаме поправилно го читаме како ü, ho kybernetes, prostengen blepushin. Ti horos in ho dikaiopolis kai ho kybernetes, kai ho dikaiopolis, kai ho kybernetes, ten te akropolin horosi kai ton Parthenona. Exaiphnes ho te dikaiopolis kai ho kybernetes psophon akousin.